Ungarija se zalaga za bezbednost. Нашата држава е борбена, така и ќе остане. Никогаш нема да ги напуштиме нашите офицери, порача унгарскиот премиер Виктор Орбан на промоцијата на новата генерација на припадници на безбедносните сили. Светот беше сведок на изненадувачки и вознемирувачки развили на станите. Богатите земји видоа дека нивните здравствени системи пропаѓаат во рок од неколку дена. Богатите земји се на пат кон финансиски колапс, а поголемите градови забележуваат невидени бранови на насилство. Орбан зборуваше и за важноста на патриотизмот, велики дека законот и редот се во срцето на Унгарија. Чувството на патриотизам не врзува со заедничка судбина, која е одлична и единствена. Татковината е една за сите. Ние сме подготвени да ја чуваме нашата земја и доколку е потребно да се бориме за неа од генерација на генерација. Орбан се осврна и на стабилната економија во Унгарија. Тој уверува дека финансиите се во ред, економијата е здрава и дека луѓето се подготвени и можат да работат со полна пареа.